Да, и Куманос и Куманок е здравжува. Поздрав од ресторан Куманово СПА, кој што ги правиме наши емисија. Денес имам посебна чест да представам нова интересна госта, врхунска ракометарка која играла во Куманово и дала придонес у свите успеси на кумановски женски ракомет. А наши ваш гост е Николина Пливанова. Николина, здравжува, како сте? Добро вие, како сте? Твој животен пут е бил доста интересен, исплепетен со спуно работе кои су придонеле ти да се изградиш у јаку личност. Растала си у скромно семејство, 9 деца, сиромаштија, али живот е научија на муку и благодарејќи на тој ти си бинала успешна спортиста. Еве на почеток да ни кажеш, обичаено ти си родена во едно село до Струмица, оно се вика Василево. Како беше у детство, еве да ни кажеш на почеток на емисија? Детството моје, знаете како е, на село се знае работа која е. Школа, работа, на нива, па дома малце да прочиташ, па да се вратиш. Малце спорт, али порано не е било да имаме тренинзи, па сега да е, па да идеме на утакмичење. Него, увек е било такмичење кога има патернатна школа. А патернатна школа ни е било 4 мај, тоа е кога е Гоце Делчев ронен. Кажи ми, во тој време село Василево колко имало становника? Имало ли е пуно жители? Имало, да. Да. Едно од најголемите села е во Струмичко, затоа што е поблиско било до град. И од увек, и секогаш е бил општина. Значи, Куманово, ова е селото моје, и ден денеска е општина. Така да, богато село. Богато село. Много се работи, значи без работа нема ништо. Така карактеристика на свите луѓе кои су живеле у Василево, ти ке ни кажеш дали е таа што е било земјоделие и само земјоделие. Имало е обработка на земју, луѓе су живеале и приходувале од тој гранко. Да. Ние како фамилија сме имале околу 200 декари ниви и плюс 100 имали сме овци, говеда, коњи, значи све што е потребно било. Ние сме биле богати, не сме биле сиромашни. Али како се зборува дека сме богати? Со тоа што имаме многу ниви. Не да имаш пари, него многу ниви, многу стока, многу. И за тоа сме се прехранувале. И да не е било тоа, ние не би можеле тие 9 деца да се прехрани. Татко и мајка што се работале? Мислам, земјоделци ги е било главна гранка. Да. Али какви су биле твои родители? Они су се мучили много. Да, много фини, пријатни. Ја мислим да много редко има такви луѓе кои су ангажирани околу децата. Сакаат сите деца да ги гурнат у школување. Значи, поред целата мака која имат на работа, значи, сакаат нивните деца да бидат школувани. Да. И со тоа се гордеја. Они су биле, значи тој ги било гранка, друго не се работале ништо? Не, друго не се. Само земјоделие. Како се викале татко и мајка? Татко ми Томе, а мајка ми Ана. Интересно, ти си била најмало од 9 деца, тако ли? Најстар брат или сестра, колко су постари тебе? Па гледате овака. Сестра ми е 41 годиште, а ја 55. Значи, од тај размах до 55, значи све е било размах година, две, да. Тоа. Како што ја им кажуваше, бир година, бир дете. Да, сви ли су живи од браќа и сестри? Добро. А во кој сега посетувате ли се, мислим, идете ли у Василево на едну заедничку средбу или сви су раштркани? Нина... Све сме раштркани. Све сме раштркани. Има ли постранство кои се? Имам една во Австралија, имам. Одамна ли е она тамо? Одамна е. Одавна е тамо, тамо е породица, има све. Иначе е мажена во Струга. Ага. Едната сестра имам во Струга, една имам во Радовиш, една сега во Скопје, и ја во Куманово и браќите доле. Добро. А ве пишени на тој детство, покрај тој што сте си играле надвор, ти кажуваш дека мора да стане саваја у 4 сат, ти идеш да работиш на ниву, па после други активности, фактички, како дете, дан ти би испунет. Да.
Процедурално како што ние на нас до селото, рано станеш у 4 сати, идеш, сработиш оно што треба, на враќање, отидеме у школу. Колку сме спремни, спремни, можда ние си знаевме. И школото ми идеше добро, пусто. Имавме ете тие спортски активности, малце да, не само да кажеме ракоме. Имаше гимнастика кој за време на Југославија беа направени надор овие специјални, овие јарац, па разбој дрвени, да. И тука сме биле нонстоп. Значи, на нас не ни е представувало уопште да имаме некоја тешкотија да совладиме све. Нива, дома, школа, значи, и спорт. А која ти била учителка, памдиш ја у школу? Костадинка, али она не е жива. Костадинка... Били сте пуно деца у класни сте биле? Па негде околу 20 деца сме били. Имало другарство, да, разбирање, да. Почет? Другарство имало и... Увек кога требаше се враќаме од Скопје, увек чекавме да дојде неделата, да се сретнеме, да идеме. Еден дом имавме ние тука, младата се собираше музика, да. Игранки, значи тоа е имало. Далеко ли ти е било школа од дома? Преко плот. Значи близко било? Само скокнам преко. Добро. Много близко било. Кажи ми, што си играе највише како деца? Покрај топку? Оне жмурки, па пуцање. Лопови жандари. Лопови жандари, па имавме келнерка, ресторан, знаеш, ага. Као изигра тоа. Некои игрице. Тие, не знам како ги викат, со фрлање на... А, джелик. Е, така. Да, джелик. Джелик. Па сите тие игри фактички ги имаме играно. Значи нема. И ден денес кој ќе се чуеме негде... Фактички, Николина, ден на тебе и на деца у село, а и на нова генерација во тој време е бие испунет. Од сабаја до вечер, вечинов сте биле надвор, у природу, на ваздух. Да. Да. Значи, секогаш, внатре не. Не имало потреба да седеш. Да. И ние кога се враќаме од нива, ја и брат ми, тоа меѓу две куќи, играмо фудбал. Значи, нема застој, нема ја се кидам да легнам, ќе спиема. Не, тука наставле нашето играње. И земеш лепче патлиджанче што има? Лепче, патлиджанче, сиренце, да. Лубеничка. Лубеничка. Тоа е било. Што се највише чувале, покрај патлиджани, пиперки и друго, што сте имале? Све. Афион, тутун, шаргарепта, шаргарепа за шкер, моркови, да. Имаме афион, сончоглед, компири, значи све, пошто таму е многу богато, значи што и да се насади, све. Фактички, татко ми, тој што го е произведувае, за вас се би еден дел, а друго се е продавало? У изобилство се е продавало. Но се во Белград, се ниш, значи у Србија носе све на продавање. Се кажи ми, ово е многу интересно, пред да почнемо на твоја многу успешна градска кариера. Дали афинитет према рукомет се јави како е случајно, или некако веќе си имала своју представу во главу дека може да бидеш добра рукометарка. Опиши ни го тоа. Овака, пред мене имам сестра која исто играла ракомет, но е било интересантно кај неа што нема е таа техника на шутирање како сега што има. Него поставија рака, мислам топката меѓу раката и шаката, речеме подлактица и овака шутирање. И јас гледајќи они како играт и мене ме почна да ме привлекува тај спорт. И она кога замина, значи ја веќе почнувам да настопам овде. И професорот кој ми беше по физичко, тај мислам он ме уклучи веќе да почнам да играм. Помогнал ли ти професор, тоа е многу битно у тие први моменти у кариеру на рукомет? Он не знаел многу спорт. Али советувајте нешто, да? Да. Да, за тоа е да. Добро, има, не да се да кажам дека нема појма. Не е како стручњаците кои ги има сеќето упуто за у игра,
Najjednostavnije je bilo da ideš, ne, dodadeš jedan, dva, tri koraka, šutneš, pa si vratina. Znači, najjednostavnije. Na gol koga zastanu, niko ne mi je rekao da treba da imam dvižnje, tije, ne znam koje. A nisi. Ono što je interesantno, Nikolina, toga nije imalo sportski sale, vi ste se nadvoručili rukomet, golovi, evo ga, to je da pokažemo, ovaj slik je malo bitna. Kde je Nikolina Pelivanova je prvo bila golman. Osnovno učilište je Goce Delčev, selo Vasiljevo Strumica, ovo je sedmo odeljenje. Da. Znači, prvo si se kao da vidiš golman. Ne, vidio da je mnogo primat gol, pa zastanav ja. A, da pomogniš. Da, ja odbranam i poslije idem u napad, dadam gol, pa se vratam na gol. Znači, pravila su bile... Ete, u to vreme se, evo je ova slika. Da li možda mi kaješ, rakometna ekipa Goce Delčev, selo Vasiljevo, koje su ovdje kada slika koga pamtiš? Pa sve poimenjate, znam neka je ova Zdenka, ova je Kostadinka, dole je od Strumica bije, ja. Imaš li kontakt s nekoj od njima? Kontaktiraš li? Pa samo su tije dve, Kostadinka i Zdenka. Oni žive u Strumicu, a? A jednata je vo Radoviš, ta Kostadinka je vo Radoviš, a Zdenka je vo Strumicu. Dobro, oni samo tako igraju. Evo ga, ovo je bio profesor, tako li? Da je bio profesor Poto. Onda bi izgledao, on bio meraklije mnogo i vika, dajte meni trenerke da obličam. Vidim sam ja trener. I svega, razvio se tvoja karijera, korak po korak ideš. Binuješ centralan bek. Prvo to li si igrala u rukomet ili ne? Ne. I krilo i sve. E, sa završujem to na osmo odalenje po selotu, veke dolegem u Skopje. Tamo da učiš div. Završ srednja fiskulturna, metode Miteski Bricu. Ovdje učeničkite koji bija igraja prvo za Prolet. Znači, rakomedni klub Prolet, vo naselbata Prolet. I ja, pošto mnogo sakav da igram, se združiv s njih i ona me povedala, pošto oni su Skopjanki i sve zna. I toga počne tije moji prvi koraci veke u rakometu, pravi koraci kako treba. Znači, prvo trenirav me vo Prolet, ona osnovna škola, kako je i kanic. Dobro, ne je bitno. Da, ne je bitno, ali tuga počnuo me, imav me trener koji beše entuzijat, Grk go vika. Znači, vježbav me na tehnika, na šutiranje, na trčenje. Znači, što je najbitno. I radi mojata visina, ja već je na krilu idem. I počnem prvo s desno krilu. Pošto bjev mnogo brza i tako da... Po dobro mi bilo, recimo. Kako bilo ti je prvi koraci? Imaš li podršku, ajde kažemo, od užu familiju, od obkruženje? Vi kad svilite, Nikolina, idi napred ili... Ti si sama rešila tako? Ne, ja sam sama rešila. Pošto mojite od rabota ne znaje kaj ime glava. Jedna anegdota možda bi kažem samo deka so vrakenje od školu koji se završi školska godina, ja se vrakem nazad i nakon izvesno vreme provedeno u selotu, ja im vikam, ja moram da idem na priprema. I oni vika, kakva priprema? Vježi, nivite stoja, treba se kopa, treba se završi. Ti na priprema, kakve pripreme? Ja vikam, mora se pripremaš pa da možeš da igraš. Na Nifim beše to strano. Tako je. Pa i ja da sam bila tamo, sigurno ne bih znao što znači priprema. I poslom ustoko na vreme, oni shvatija deka, su stava priprema. I su to igranje, ja sam postignala. Ali se diče, ne, ali ja moraš da vidim fanatik, za da možda da go postignaš. To je igrao na otvoreno, ne imao za to. Sve na otvoreno. Beton. Beton i gotovo. Sve izguljeni, krvavi, ali ne sme. Vrne, igrame. Malo li je posjetenost, Nikolina? Publika je malo li? Imalo je. To je narod, a? Mnogo. Ja imaše mnogo simpatizeri, mislim, tako ne je, zato što biše ja karakteristični igrač. So finti, so osmehom, znaš, tuka nadmudruvanje, krena. To im biše na njih mnogo interesant. I golovi kad se dat, nema jak šut,
него све беше со некоја леснотија на давање на говор. А да покажеме некои слики од тој период ако има овдека. Од период у Скопје каде било. Скопје сега. Ево го Вардар. Таа е тука фузија каде направено Вардар. Ово е 74-та година Вардар Скопје. Да. А тренер е Крумче. Крумче. Како му беше преземено неа? Не знам, они не ми текнуе моментот. Еве во таа екипа. Знаеме, да. Тоа е Вардар, која е направена фузија меѓу Вардар и Пролет. А од Вардар овде и мислам да, од Вардар има е Влатка, Влатка е знаете. Овде е Мира, овде е Баге, јас сам ова, ова е Елена Пиотмена, кај одлична Славица. И голманката не знам се како да кажам. Крумче, како педагог е бил Крумче? Одличен. Одличен. Крумче е био одличен и штета е што он се во Скопје ли живе он? Скопје. Па немам го чуено веќе одавна, а иначе е био добар. Био и строг. Строг, али правичен е био. Правичен е био, нема ја ти, знае се. Кој го дира како треба, покаже, они кој не. Ти си фактички поставав, тоа па после идеш у Вардар, мислам, фузија 74-та година. Фузија се направи Вардар. И после продолжуваш. Од тука, овде не знам колку време беше веќе, и Скопје, кога влезе во првата сојузна лига. Тоа е МИК. МИК, али после се нарече дека е Скопје. Добро. Цело време. Ме бара да играм за нив, а ја требаше да идам веќе за Белград. И што стана веројатно због финансије не можеше директно да идам, него останав у Скопје. Тука играв од трето коло, пошто не ќе се први две кола да ги играм, значи од трето коло игравме и тука бев запажена. Дојде на Раднички на овие купови што ги имаме, играше со Скопје, а ја живееше во студентскиот дом доле у бараките. У автокоманда. Автокоманда, да. Да, и тука одигравме, али пошто имам карактеристичен шут, им дадов 10 гола. Фактички ти паралелно си учила и школу, и факултет. Да. И факултет, и и играш. Да. И било ли ти тешко тоа? Не. Увек сам го играла со... Значи, нешто што ме влечи. Да. И школа, и спорт, значи тоа не ме е предпоставало уопште никакви тешкоти. Кажи ми, само седење во студентски дом, како е било? Студентски дом е било како лудница. На убава страница у живот. Да, убава е, затоа икам као лудница. Секоја вечер имало пење, игри, забави, а ја на тие забави и игри стварно не можеше да приступам, пошто ја и тренираше. И факултетот ми беше таков да ја морам да идам нон-стоп, дали на атлетика, дали на пливање, дали на... Значи, беше многу заозд, али е било феноменално. Поготово бруцишкиот живот. Мене не ми беше толку интересантно, пошто ја, кога дојдов у Скопје, бев бруцуш, не бруцуш, него беше средношколка, а сестра ми беше втора година на земјоделски факултет. Ја беше легалат. И за тоа го научив тај студентски живот, што значи, како се живее, што се работи и како се учи. Во тој време знаемо дека веќе играчи се играле за многу мали средства. Да не кажу, ентузијазам е било, евентуално ако добие некој радно место и друго, не имало привилегије во смисла на финансија. Во Пролет, кога го игравме, ни дава овак секој ден кога имаме тренинзи 50 денари. 50 денари, 50. Са сакаш за автобус, сакаш ли сокче да испиеш на точење. А ние секогаш сокче си пиевме и идевме пеш до физкултурната и до автокоманда. Таму се не е било баш блиско, не е било. Не, и те како не. Тогаш се правеше кеј. Да, ќе се прави. И тука све скратено идевме, а и кај Вардар кој тренировме, ние мораше да идеме автокоманда, горе Бит Пазар, пара стадион. Да, да. И од таму од центар. Значи, маршрута е била неминувано. Сега такси до таму има.
не се оди доволно. Е сега, твоја игра у Скопје бидуе запажени од поголеми клубови во тоа време, Раднички, Београд. 70-ти години бија трошторки првак на Европу, една доминантна екипа, може да ти ги кажеш една од најбољи историја на бивша Југославија. Предводена од Светлано Китич и други играчи, да не ги качуваме, али твоја игра придонева ти да играш и за репрезентација на Македонија. Да. Еве го овај слика, ми ќе го покажемо. Тука и се повредив ја, раме моје го повредив, ме гурна, игравме со Словенија и ја ударив со стативи од кој одрс 6 метра и го ударам у стативи и повредам го раме. А куде е била играна утакмица? У Делчево. У Делчево. Да, сите републики беа тука соберени. Еве, овдека на слику си ти. Да, доле. И овие со други веќином од... Да, да, тие се од Скопје, има... И една друга... од Куманово има, вие не од Делчево има. Од Куманово ти? Да, и јаш една голманка. Ево е, ево е. И кога игравме тај куп, Раднички беше, нормално, све асица до асица, ние кај ќе застанеме према нив, ние сме, знаеш, како мачка и глусец. Али не се давевме. Македонче рекло мора гази док може. Игре, да. Да. Али ја играше на десно крило и тука рекол дадов 10 гола. И следното утро они беа сместени у Интерконтинентал, доле во команда. Да. Тука спие, а само што беше отворено. Дојде Давид Каленич, председател на Рокобен сојуз на Југославија и председател на клубот на Раднички. Дојде, направивме еден разговор, отидов на контрола, а тогаш, ако ја знаете, Гашпар беше, таа од Богданци. Она не можеше да ги издржи тренезите, се врати нас. Ја после му отидов. За Раднички. Во Раднички. Јас отидов, али беше фанатична, беше ми да завршим и факултет. Не можеше факултет да го да запишем одма на факултетот, него на вишата, втора година. Таму беше како асистент, пошто на нас ни беше свето со леснотија. Ти си играл и за Младо Земун. Да, од Раднички отидов во Младо Земун. Чека да покажем некој слик од Раднички кога си играла. Кој годин идеш ти у Раднички, Берот? 76-та беше век. Да, 76-та, век е втора година кога беше на факултет. Раднички пред тоа е трипут првак на Европа. Трипут е европски првак е била. Еве го, тоа е чувана екипа. Ова е слика од припреме. Од припреме дојдени сме од... 17. август 76. година. Да. Ужице тука веќе се вративме од припремите. Кој се вдека на слико? Овде е Винко Кандија, овде е Стеванович, овде е Шуприновичка, ова е Зденка Леотар, видно са овде кој е. Добро, Античка и овие, ево ги сите тука, тоа се наред ставени баш на припрема на припреме на Златибор. Да, на Златибор. Златибор е фантастично место за припрема. Златар, тоа е, мислим, биле, овие припреми се биле страшни. Тешки. Тешки, немилосрдни. Имаме специјален тренер по атлетика, пошто тренер Винко Кандија не беше специјален да. За тоа, али имавме тренер Милан, кој беше овај македонски, мислим, кој беше југословенски првак у стиплчес. Така не спремаше да можеме да одиграме три утакмици да воопшто не осетиш. Еве ги исто Раднички овдека се у Титоград на турнир. Еве. Тоа е тоа. А овдека не ги кажи кој. Ева Античка. Ода Душанка Лазаревич, ево е голманка Дреновац овде. Ова, чеки дали се сите тука, не се, ја Букурова, Любинка друга. И ова од Светозарово пиватменка игра. Кажи ни, какви услови имало Раднички тега за клуб? Све е било услови, професионално? Професионално. Значи, не е имало проблеми за патики, за мајци, за дресови, за тренерки, за пари, не. Секој си има своје конто, у банка на која сакаш месечно, таа си добиеш пари.
Da, te provizije koje imamo od utakmice na utakmice, ti si ide tam. Imaš i si pravilnik koji se znaje se koji koliko zima. Ko je međunarodan reprezentativac, ko je što vika, ko je jugoslovenski. Znači, sve koji si imao odredano koji koliko se plati. Ne, ti si moj, ti si tvoj. Ne. Ako si prva kategorija, nego pokažeš ono što go treba, prefrluješ u druga kategorija. Nema to ljutiš. Koliko vrijeme ti ostanao u Beograd da igraš? U Beograd? Borimo Radnički i Mlado Zemo. A pa tu je Orka Beograda? Da. Pa jedno 6 godina. I u kojoj razmišljalo li si nekad da presjećaš, da ostaneš u Beograd trajno, da živiš ili... Misliš u Zagreb da ostane. Imala si ponudu da vidiš u Zagreb, a? Da. Posle mladosti. Ja rešim da ne igram više za Radnički, pošto oni rekla deka mora neli da se trenira, fakultet da se napušta, neli ovo. Ja rekao ne. Ja možem da go izdržem i fakultet i igranje. Mene ne me pretpostavlja ništa. Nego, Varda ne saka jednostavno da nekoj nema završeno, ni srednja škola nema završeno. A beja zemene od nimete klubovi, od Virovitica, od Novi Sad, ne znam, od ove. Sve su berane, talenat ima, ali nema škola. Da, a ja sakaš da završam, zato što dodeka sam dobra, site te tapša. Ako te završiš, nema kaj da se zaposliš. Nemaš obrazovanje. Evo je slika Mlado Zemun. Ovo je čorta na ocenja pripreme. Da. Mladost isto je bio organiziran klub, tako li? Poslabo od Radnički. Daleko, daleko poslab, ali daleko, daleko je prijatnije bilo. Mislim, društvenije, znači što ne imalo financije. Radnički utakmice igraja u Šumici u Beogradu, tako li? Radnički, ne, na Banjicu. Na Banjicu, pardon, da. Šumica beše Voždovac. Imaš jedna mnogo dobra rukometarka. Не сум го видел дома Драгана Пешич, не знам каде е. Тука е, само е десно до Америка е отишло со сопругот. Ора посем дојде. Еве овој чувени квалификација 79-та година Титоград, Младо Земун, Трепча. Од Српска лига влеговме у друга лига. Друга лига. Те пасте го Трепча. Да. И тоа пуно. На припреме, сами се припремаме, сами се избират паре. Кој е био тренер у Младост сега? Нишевич, Драган. Драган Нишевич, чуени. Он беше цел, он дојде да ме земе, види што е, дај од Раднички да ме грабне. Имала многу добри тренери тој време. Феноменални. Феноменални тренери, затоа сам и успеал. И педагози и све. Све. Е, сега овој слика е многу интересна. Да. Имала си час со седен од најбољи гомони у тој време, чуени Абаз Арслан Агич. Тај генерација, Покрајац, Примонич, Хрвоје Хорват, Арслан Агич, Тута Живковиќ. Они су биле, ако не се ложи, олимпијски прваци. Да, олимпијски прваци бе. Ова е сликано во Копривница. Скопје, Подровка Копривница. Да, тоа е Копривница. Они играа со Партизан Бјеловар, а иначе Борац Бања Лука, а ние игравме, Скопје играше со Подровка. Од Копривница. Ето, така едно успомено се најде, се слика. Имаш и еден интересен играч у Партизан Бјеловар, Хрвоје Хорват. А, Хорват, да. Они би дава 77 праваци на Европа, мисля. Така е. Ева Николина, следеќа слика. Па, она е чувена утакмица. Да, е утакмица. Али гледам, не имала публика. Чудна работа. Не, не, не. Па не, овие са били све кои се борели за квалификацијата за влез. Зашто? Титоград, колку ќе ги имате? Они ги мрзи да водат, а не. Еве го, тај. Младост, Трепче, Митровица. И кажи ми, зашто не отиде у Загреб? Што се деси? Бев. Мислим, зашто не останаш да живиш трајно таму? Па не знам. Едноставно сакам да се вратам у Скопје. Влекло ти да се вратиш назад, да? Да, да се вратам, да го развивам спортот овде. Да. Таму можеш се све.
Еве во Осен меч четврто каде било друга лига. Друга лига, тоа е Нови Сад. Нови Сад. Да, Нови Сад. Ево тоа е Скопје, а ова е на Кочо Димитровски сестра. Да, фудбалер. Да, фудбалера, а ова е у Велес таму Живка. Джгурова. Ова е јуниорска репрезентација на Југославија. Да. Кошутњак и тоа е било добро место. За припреме, али фази, у тоа време дире за Југославија, дали се јуниори, дали ова е голема работа било. Мора да имаш страшен квалитет и да те земе во екипу. Тука се све тие овде, гледаме и Мерданка, овде и Михаловска има и... Имаш и ни сестри Мугоша. Мунгуси не се даде, ја ги викаше Мунгуси. Мунгуси, не се даде, значи, они не се ни били. Имаше една, е ова, голем пивотмен. Драгана од Иванград. Од Македонија само ти си била? Само ја. Браво. И тука видиш голема, голема разлика на квалитети. Нема се да кажеме дека сам била. Некоја тука све нај-нај. Али тоа е бија врхунски рукомет. И... Али убо е, дружба, останато. Чека во истинку, мора све. Да го покажу. Тоа е репрезентација, како се ни тоа. Еве, у начало, чувена. Дали ти ќе се словиш дека она е најбољ играч на Југославија на си време е Китич? Според тебе, реално? Да, она имаше... Знаеш што е било карактеристично кај неја? Што она имаше голема шапа. Значи имаш. И ќе фатеше топката како тениска топче е. Така да она беше и робусна, и мислим да се разли со тие дизање на тегови и ова. И ти топката, кога имаш врати како треба, можеш да работиш со неа како сакаш. Она е прогласена за најбољи на 20-ти век. Да, за тоа ти викам. Да, да. Она има таква шапетина да може да работи што сака. А во која појава е била интересантна. Да, а многу наивна, многу добродушна. Многу добродушна, е, тоа е. Жал, да. Еве га те период кога си била репрезентација на СФРЈ. Да. И тука репрезентацијата? Да, и тоа е ова. Ево и овде. Кој се влека на снимка, да ни кажеш? Ево е Китичка, Лепоглавац, ја Пајска, Зорица Крчмар или Воинович, како е бил, Зорица Вишнич, ова е голманка Славица, да се презиме такова, Птујецова, Јефтичка, Емилија, Ježova, Anastasovski, ovije dve, i ovaj je trener Samardžija. Da. Ja sam Samardžija. Samardžija. Da, tuka na trofej Jugoslavija u... Evo go isto. Da, u Varaždin. I tuka se komaj sve isti te igračice su nekoje malo, malo, malo. Izmena kuka je Pavićević, Zorica, Раданович од Локомотива Загреб. Што се дојдени. Во интересно, играли сте утакмицу пријателску против РК Кока Вараждин. Да, заедна репрезентација, да. Тоа е слоп на припреме некој. Утоко на припремете, ето така е на успомена да си има. Ова е трофеј Чешка, особено за друга година. Да. Колку се високи била ја, колку и малецки сме биле. Еве го следеќа екипа. Екипа, да. Тоа е Орка Београд. Кој е бил тренер тоа? А Вучинич. Вучинич, да. Вучинич беше. Оде су Рада, Анастасовски, Душан Калазарович, ја, Славица, голманка. Она е била страшна, она е играчица Кежман. Горе су Мица... Та е Славица, много ги има тие су. Е, сега да зваку пообщено да кажемо, ти доаеш у Куманово, ако не се ложи, 84 година. Да. Како се све тој деси да доеш у Куманово
и туј да останеше до ден денеска. Дали дојде понуда од управу, понудиво ли ти тега добри услови и што беше пресудно ти ја дојеше Кумано? Кумано беше сасвим случајно. Значи, не покана, ни услови за ми дадат. По чиј наговор? Па едноставно, ја и после ми ја разговараше со Крумче, директор на Тирофетак. Аха, Круме, добро. Круме, се како се прозвуваше, не знам. Он беше председател на машката екипа. Цветковски, мисля дека, Цветковски. Не знам, ние го знае. У ствари, не сум сигурен, добро, да не погрешам. Не, Цветковски нещо беше. Он беше, дали беше генерални директор или технички директор беше. Со него бе имал разговор, така и сакав да се вратам назад и ето едноставно. Он те биде, тебе у Белград негде? Да, да. Тама каде путуваја? И... Да, да и така, на, преко телефон разговор. И вика, добро, а, веќе кога сака, мислим, да дојдеш, нели, стварите треба да ги пренесеме. Наши камиони, вика, идат у Белград, може да натовареме и да ги донесете. И ја ги пратив и јас си останав, нели, да си завршам првенство, се што треба. Зато што ја не можеше Куманово одма да играм. Добро. Јер, зато што ја цела година иде фавионски Зорка Београд. Значи, идеше Лјубљана, Загреб, зависи кај имаме утакмица. Значи, све ми беше платено Зорка Београд. И репрезентација беше и јас си... Сама се припремаше чак и Димитер ме пуштеше, нели, да тренирам овде, нели, па аз имаше своји специјални тренизија. Значи, не он како што ги водиш. Значи, дека ти бија прв тренер Кумано од Димитар? Димитар, да. После беше Црни. Црни? Да, малце, знаеш како е. Какъв ти е утисък от Ставија први пот си дошија у клуб Димитар како педагог, како човек? Он е бија фин, неискварано словење. Сакаше да... да сазнаеш што повише. Значи, не да остане на то знање што го имаше, него црпеше знање и од оно што ја го нешто работеше тоа. Значи, имаше и книги, он, може да ја запишувае некој тренинг, знаеш. Значи, он е бие фанатик за да може да, да напредува. Значи, фин, пријатен и на разговор и на све. Та, да разбореме стручност и ово. Да, ти доаеш у Куманово и паралелно се запослуваш у школу, така ли? Да. Прво се запослува у школу. Зет ме доведе овде, професор Скакле заминува од тамо, ја доаѓам на негово место. Професор Ацо Скакла? Е, така. Легенда, гимнастичар? Е, така. Ја него ни познавав него, кога бев у школу. Школу може да замислите како е у прв поглед тогаш полагат. Тој е август. Полага деца, тоа е... Гужва. Гужва. Катанга! Достана е било толку... И само си викам, Боже, Боже, ово е, значи... А и не мислим дека ќе остане. Отидаме на разговор, заврши разговор и ја пак се вратив назад на припреме у Лепински вир со Орака Белга. Лепински вир, ако не се ложи, тоа е куде Горни Милановец. Горни Милановец, убаво место исто. Да. Па ние со трајк идеме према Смедерево, у тај дел на Смедерево е. Бевме на припрема, јас се вратих на припремата туха. И после кога дојде 1 септембар, ја дојдев на часове, да. Тега Куманово играше у друга лига? Друга лига. Друга лига, друга лига беше. Исто конкуренција силна? Силна конкуренција беше. Ја ги водеше, а утакмиците игра во Велес. Нели, салата се реновираше нешто и не можеше да се игра. Ага. Не може да се игра. Мораше таму да ги играме сите утакмици од друга лига. Со медицинар, со Нови Сад, со ја. Иначе, ставно бевме негде у врх. Не сме биле ние доле, па сега се бореше. Има ли слика од тој генерација да ви да покажем? Таа генерација... Или па ти ке не кажеш усно, која е била од тој генерација ти кад си играла 84-та? Па ева ги фактички. Ева ги Вале. Ева да ги кажуваме една по една. Сите ги знаат они тук, кои се...
Evo, pa oni, Marga je bila ovde, Nikolovska, dole Ana Marija Tot, Radevska, dole Spasovska, ka Krsterska, Vale, i Bugarkata, kako je vika, ne znam. Ovo je Adelina Pavlova. Adelina. Pavlova, da. I Golmankata, u Amerike, sad te kaži neka... Lambaša. Lambaš. Da. Faktički ti je mi, je. Ali, Gumanovo, u to vreme u kontinuitet imao je, da kažu, svojne rezultati, da. Ali imao je publiku u sportsku salu. Imali ste podršku, to je mora se kaže, i nekako motiv ste imali da igrate u dobro. Da. I mnogo, mnogo golem motiv su imali, a družbata je bila mnogo. Najbitno je bilo... Kompaktna je bila ekipa. Kompaktna ekipa je bila, ne imalo nekoj trzavici, da kažeš, nekoj... da, recimo, da se suprostavljate jedna na druga, zašto ova igra ova, zašto igra ona, znaš, saka me da igra me ona. Možda je, mora da ima nešto i u ekipa malce, ali tuka sve nije site. Site bile kompaktne. Znači, imaše smeja, šala i ova, tako da i trenizite ги пробродувавме со леснотија. Доволјан е период кога се растура Југославија, а Куманово исто беше у подем. Можда би могале да играте и у прво Југославијанско ливу у тој време, али растури се држава и некако застанате пут на Куманово успешен, тако ли? Да. Да. На вас е паднало сигурно многу тешко тоа, али тоа е више сила било. Нема, кога доаѓа до така распад, веќе се свртуваш према својата земја, тука почнеш да играш. Нема више што да тражим. Ќе се бориш овде колку може. А имаше и луѓе ентузијасти. Стар, како Томе Цара, како они е, Томе Спасовски. Томе... А Коки. Коки, да. Значи, имало луѓе кои немилосрдни беа, трчеа, тражеа помош на све страни. А не смеа никакав чарот, ништо. Ништо не смеале. Значи, они мојакат се да не заборам некој има и уште некој. Црнковичка што работеше горе како Агрокуманово. Агрокуманово исто имаше луѓе кои да. Бардава патики донесува адресови. Значи, многу е битно било ентузијастите на тие луѓе. Ти кога имаш управа како треба и она води евиденција за секој играч. Да, да, да. Тоа е друго. А кога си пуштен сам на себе, е тогаш доаѓа до расправија меѓу играчи по И по фактички појавува се неслога во екипа. Неслога, да, тачно. Ево 91 година со Стружанку спортску сало. Да. Николина е препознатлива, финта. Тие, прогос, да. Финта феноменална. Кумановците су те препознавале по едно голему брзину и, што вика АЦ Ефремовски, тој е забок у рукомет. Еве го оваа твоја акција. Карактеристично. Ти си пуно, Николина работава на себе индивидуално да се наградуеш. Да. Тој ти е било некако мотивација, да. Од репрезентациите и на телевизија кога има, ги гледав тие, али мораш наостот да работиш. Затоа што финта не се учи тек. Да, да. Ева те од дека. Ева се Скитичка. Ева го Светлана Цеца Китич. Тоа е на аеродром за Чешка ли, не знам, негде. Да. Ево е Мерданка, Мердан. Јасмина Мердан. И она е била доста интересантна играчка, она е Мердан и Сладич имаше една. Сладичка, да, а ова е од Мостар. Ние викаме Принц са Неретве, нели? Принц са Неретве. Овај беше Бајевич. Бајевич, да. Затоа и викаме Принц са Неретве. Она е Мерданка. Ево ги Павичевич и Милошевичка. Али ова е интересна слика, Пониква припреме река Куманово жене и мужи. Да, тука играме. И те Куманово имаше добро мушко екипо. Да, да, да. Кимевски, Миладиновски, Ивановски. Одлична добра генерација. Одлична генерација се. Еве, очи не кажеш ти кој е. Да се знае кој е. Ова е Павичевич, ова е Милошевски. Изврсна игра
бек, леви и голман као Одлиш. Ова е од Даниловград. Да. А имаме иста висина, само да не се заварват. Јас сам овде на столица качен, за да се изедначам. А колко време играл Куманово тасто? Знам дека пуно година, ама ти ки ни кажеш пресуде, колко години си играл Куманово? Па слушай дека, ја овака, према мои години, по старостна, до 42 година играл. Значи, 42 години се ми играл. Не ми е било тешко. Значи, децата си ги носев со мене на припрема, ги носев на тренинзи, работивме. Значи, никогаш ништо не ми било тешко. Значи, голем ентузијазам е бил работа само да имам уште некој да се приклучи како дуправата, да имало кој, да не имало тие трзови, малци кој тренери, трзови се имало, те црнкови ште, овај, те овај, да и мене ме закачуе овде, та ја сакам ово, на. А кажи ми, колко си имала подршка од супруга во цело овој работа? Да, имам голема подршка, да не е имало таа подршка. Ви кажа ли ти, Николина доста, 40 години, остави, не игре више, не се мучи? Не, или... кога е све намирено, дома, деца, школа, ова, он нема потреба он да каже доста. Треба ја да кажам доста е више, треба ми да одмарам. Добре, те прашам, прави ли опроштени утакмици? Имам, само сликите ги немам донесено у Белград. Тој ти исто много драг моменат да, што се появило опроштени утакмици. Да. Значи што беа сите суверени овде кај што играше да, у Младост, у Раднички и Јорка Белград. Ми као град Куманово треба се гордеемо, имамо едну прекрасну екипу на ветеранке која стварно работи волонтерски од љубов. Тога покажаште на овој прв меморијален турнир за нашу голему Јасе Голубович. И некако гледам дека живите како една фамилија, таа е цела екипа. Да. Ние едва и чекаме да дојде четврток. На тренинг. Да се собереме, да. Пошто тога рачунаме како една рекреација, една дружба, но кој ќе влеземе на терен се сме други. Нели? Нема, добро, нема повредувања. И гледам дека никој ништо не е заборавил од играта. Значи, како тренинзи проаѓат, така се повеќе уиграни, више и фаќање на топка, и подаја, и шотирање. Значи, тука сме сите. Мисли сите, не сме, него кој е повреден, повреден, инвалиди, болести, ова. Ево да кажемо дел од ветеранки. Ти, Лиде, Сузе, Драгица, Дракче, Марга, Маја, има ги, сега да не испушти некој, да не се наљути некој. Да, добро. Има ги пуно, да. Има ги. Мислим, тоа е, до идеја, дојдовме една идеја беше од Гевгелије. Ајде, пријателски, да одиграме, ај. И ни рекла, формирајте се една. Ние ќе формираме, ама треба ти паре за да, да регистрираш клуб, да ставиш, нели, треба дресове. Па се распоредиме, поделивме све што треба, задачите и така почнеме и сега, ето, функционираме. Да, на овој прв меморијален турнир бесте многу масовно. Да, да, многу, тоа више беше, да, ето, само да излеземе. Удова хумања работа, да. Да, само колко да излеземе, да го назначиме. Е, сега од септембар ќе биде по-организиран, ќе викнеме и други клубови, ќе викнеме за да биде стварно онака како треба. Не час о... на Јасе Голубович, да. Да, да не биде само онака, појави се, протрчи тамо 20 метра назад, 20, а и доста. Значи да одигра. И тоа што е битно на тој игралиште, мако убава атмосфера. Свага, мислам, луѓето се заинтересирани многу за спорт у Куманово. Да. Гледам ги пун стадион. Цела таа на овој тунел видов дан имаше пуно народ, да. Убав, луѓе интересанти гледат, гледа ги тие играчици кои биле порано. Знај, драго и да ги видам, не да каже е гледај како игра. Драго да види кои све асови од Куманово, ево видите ги сите на дело како излегуваат на терен и да, даваат си све од себе, ево. Николина, ти пошта како тренер, ама застана нешто. У Куманово? Да. Дали си имала понуда да отидеш и у други градови тренираш или само у Куманово? Не, имам големи обавези.
У Куманово сакав е од Куманово да направила една екипа онака како треба, дали била мушка или женска. Луѓето кои работеат, луѓето кои работеат. Едноставно не сакат да има жена кој ќе води спорт. Како да ѝ дават сцепки? Или ќе работиш по наше, или нема да работиш. А мене тај принцип, југословенски, не ми дозволува. Ако имам успех, идам даје, ако не, самата ќе се откажем ја, нека дојде некој друг и да. И за тоа, уште од почетак има вкажено, мора ние да створиме своја екипа. Да имаме потенцијал, да имаме да испраќаме. Нели, наши деца да идат по големи клубови. А ми кого сме испратили? Доведат, земе пари, оде. Како што сега се фалат, освоевме куп на Македонија, лани беше така. Лани, да. Државно првенство, со кои екипи? Со кои? Од екипа од Велес, од Сети Николе, не знам, од... Дефинитивно падната е квалитет на женски. Квалитетот е тотално е паднат. За разлика вика сте играле, квалитет е бија многу поволен. Се не може да кажа, и сега треба да се тај стручњак кој е та, треба да ги спушти. Не може да биде она една утакмица асица. Ас, знаш кој е? Па и тај што е ас, па не се представи дека е ас. Него само работи. Сами луѓите ќе го проценат него колку он вреди. Што ти на тебе Николина даја спорт? Еве сега после толку време. Кога седнеш дома, кога размислуеш, спорт е на некој начин формираја као човек. Да. Тоа што ми е најбитно, он ме формираја као човек. Значи, тоа што е најбитно, формираја ме као човек, да ги ценам луѓето, да ја ценам својата работа, да не правам никакви некои зврчки, што ги викат луѓе оде. Да имаш карактер. Да има карактер, своја фамилија. Значи, била сам веќе зрел човек, значи не може ништо да ме поколеба. Голем работник сам, радник, трудолюбив. Значи тоа ми е донело нај. Е сега кола, мола се тоа да не збориме, тоа не е имало финансија тогаш. Еден сад скоро збориме. И на твоја како голем спортист на Куманово, на Македонија, како една голема личност, една твоја лична порука за млади генерации. Знаемо сега, ја тој стално го зборува емисија, пуно ми пребацуја. Много си играв компјутери сега, лаптопови, тие телефони. Едно твоја лично обраќање до млади генерација за овој период, што они раснем се. Много тешка порака е. Не знам зашто е тешка. Зато што много е дошло до компјутеризација. На времето, све се гледа, мобилни, овие компјутери, значи све, најлесна работа ми е овде. Сега, кога ќе им кажеш, ајде сега ќе се почне, нели со тренинзи, тај секој спорт дава здравје, нели среќа, кај ќе проаѓат, финансије, све тоа, и дека ќе се изградите како луѓе, они едноставно го отфрлат. Значи, аха, фактички он те слуша, а не слуша, а он гледа само на мобил, што има. Значи, многу тешко е. Треба деца во уште мали, уште од предшколска возраст, да се почне да се работи со нив. Мобилните. Не смеат мобилните да стојат овде. Мобилните ги тргнат. И ти у школите ги отргнат. Да. Значи, све ќе се отргнат. И едноставно да се фати човек кој знае да работи. Како ти проаѓа пензионерски денови сега? Ти си у пензија, како ти поминуваат деновите? За женава нема свобода, нема ни одмор, нема ништо. Значи, карактеристично е. Едно време иде по кеј, нели се движи. Одиш. Да. А четвртокот го идев на тренизи со ветеранките, дома работам. Домашна работа и јас. Значи, целата работа е на мојот грб, така да можда ми фали уште она моја прекрасна школа, Гоце... Киро Бурнас. Киро Бурнас, да. Значи, што имаше многу прекрасен
колектив и стварно не може никому да ги заборавам и ден денес кога се ми контактира, да ги поздравим, ја би ги поздравил, мислам, ги поздравувам од се срце, им сакам да дочекат и они сите тие пензионерски денови и да бидат солидарни и да нема никакви кавги, да нема ништо, само да бидат насмејани, весели, тоа ми е најбитно. И не се жалам што сам бил у таа моја прекрасна школа. Скроз на крај да ги поздравиме ветеранки сви. Ветеранките, обавезно, моите другарки, пријателки, ако има и голема разлика на години, ветеранките ги поздравам од све срце и нека одморат, нека пливат, нека шетат и во септембар веќе се гледаме на старите даски. На старите даски, да. Добро, Николина, фала ти пуно што беше гост. Од друго прилику, кога ќе има нешто да допуниме, ќе те поканимо. Па, посакувам ти ново здравје, успех и твоје знање треба да се искористи. Треба да го искористат, само Кумановци... Тоа е тема за друго прилику. Кумановци треба да сватат дека има човек кој може да работи со нив и да помогне. Да помогне много, а да не се држат сите на своје достоинство. Фала ти ще не пуда. Молим, само толку за денеска, поздрав од ресторан Куманово Спа и све најбоље.